Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, добро дојдовте во уште едно издание на ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски, а со вас во оваа емисија ќе биде Јулија Велковска. Нуклеарната криза во Јапонија се продлабочува с големината радиација, причина властите да ги повлечат сите екипи од централата во Фукушима. А американската државна секретарка пак во посета на Египет да даде поддршка на транзиционата влада во земјата. Следи преглед на најновите вести. Радијацијата од нуклеарната централа Фукушима, што беше оштетена во катастрофалниот земјотрес, денес толку нараснала што властите привремено ги евакуираа сите екипи од неа. Националната телевизија соопшти дека армиските хеликоптери кои требало да испуштат вода за да го разладат оштетениот реактор, биле повлечени поради опасното ниво на радиација. Јапонската берза бележи подобрување под водневните големи загуби предизвикани од стравувањата за евентуална нуклеарна катастрофа. Индексот на токиската берза нарасна за преку 5%, а јапонската влада внесе дополнителни 43 милиарди покрај првичните 244 во финансискиот систем. Американската државна секретарка Хилари Клинтон го посети площадот Тахрир во Кајро, епицентарот на востанието што минатиот месец го симна од власт египетскиот водач Хосни Мубарак, а потоа се сретна со египетскиот премиер Есам Шариф. Сведоци во главниот град на Бахрейн, Манама, велат дека безбедносните сили убиле двајца провладени демонстранти во нападот на нивниот камп на главниот площад. Владата воведе вонредна состојба во обид да го задуши востанието. Американскиот представнички дом го продолжи привремениот буџет на федералната влада за три недели. За да се избегне прекин на работата на владата, мерката треба да мине и во Сенатот до петок, кога истекува предходниот привремен буџет. А во продолжение, какви се врските меѓу Европската Унија и САД во време на економска криза и рецесија? Дали има конкурентност или сојузништво во настапот на пазарите? Новија прашања како и за проширувањето на Европската Унија одговараа учесниците на тркалезната маса за економските односи меѓу Вашингтон и Брисел, што се одржа на Универзитетот Джонс Хопкинс. Настанот го следеше Јане Бојаджиевски. Жестока конкуренција или соработка е главната дилема меѓу САД и Европската Унија, ги оценија панелистите актуелните трансатлантски економски односи. Необходна е соработка во сферата на технологијата и иновациите за да се фати чекор со брзиот развој на земјите од далечниот исток. На Европа е потребна неизина силиконска долина и потемелни реформи во информатичката наука. Соговорниците заклучија дека протекционизмот го кочи напредокот и во ЕУ и во САД. Проширувањето на Европската Унија е најголем успех во историјата на заедницата, има големи економски придобивки и за старите и за новите членки. Рече Жоао Вале де Алмеида, амбасадор на Европската Унија во Вашингтон. Вратата се уште е отворена. Кажа Алмеида на наше прашање дали процесот ќе продолжи. Влезот во Европската Унија е процес што имплицира дека државите се подготвени за членство, а и дека Унијата е подготвена да ги прими. Концептот за капацитетот на прием е мощно важен. Не сакате да влезете во Унијата и да направите потреси во неа и во вашата земја. Мора да имате заеднички пристап. Првиот човек на Брисел во Вашингтон вели дека исполнувањето на критериумите е предуслов за членство. The message for the Balkans is a very clear one. Пораката до Балканот е јасна. Имате европска перспектива. Ако сакате да станете членка, треба да спроведете одредени реформи. Ве охрабруваме и помагаме, технички и финансиски, и сметаме дека тоа е најдобар начин за стабилност и просперитет на Балканот. Иако трансатлантските партнери и Соединетите Американски држави и Европската Унија стојат за 50% од светското производство на добра, принципот на силен западен свет треба да се одржува. Затоа што конкуренцијата од далечниот исток е се поблиску. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон. Дали рок-н-ролот е нешто што младите треба да го учат на училиште? Основачите на музичката програма наречена Училиште за рок веруваат дека е така. Погледнете. Овие тинејџери од Вирџинија не ги земале инструментите врака само за забава.
тие посетуваат музичката програма Училиште за рок, што се изведува поредовната училишна настава. Училиште за рок е приватна компанија која склучила договори со речиси 70 училишта низ сад. На низините часови децата учат да свират на инструмент по собствен избор. На располагање се и часови по пеење. Емили Волс учи да стане рок пеачка. I've never actually performed before. Никогаш порано не сум настапувала. Едноставно сакам да излезам пред публика. Не знаев колку сакам да пеам, сега дека не се пријавив за програмата. Задоволството чини $275 месечно. За оваа цена, почетниците добиваат неделни индивидуални часови и групни проби. Училиштето нуди и посложени часови, што ги држат професионални музичари. Бранден Михарес порано единствено го интересирале компјутерските игри. Во училиштето за рок вели дека научил многу повеќе од самата музика. Може да научите и кој сте однатре. Рифовите што ги свира на некој начин ме говорат за тоа како се чувствува. И за Крис Морхед ова е многу повеќе од забава. Програмата му помогнала кога минувал низ мошне тежок период. Сестра му починала пред 10 години од леукемија. Кога тоа се случи, бев во депресија. Почнав да слушам музика, бев во еден темен период, но потоа научив да свирам на тапани и да пеам. Тоа ми помогна да се справам со болката и ме спаси. За жал, Крис во моментов води и друга битка. Неодамна бил диагностициран со ретка форма на рак. За него, училиштето за рок е своевидна терапија. А утре радиацијата по земјотресот во Јапонија поттикна загриженост за последиците по здравјето. Кое ниво може да се смета за безбедно и дали прегледите што користат зрачење како компјутеризираната томографија се опасни по здравјето на човекот? Гледайте утре во Ньюсфлеш. Утре во Ньюсфлеш. Невидлива опасност. Необходна стандардизација на здравствените прегледи со радиација. Гледайте утре во Ньюсфлеш. Од студиото во Вашингтон ова беше Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски, а јас сум Јулија Велковска. За најново од САД и светот во обичаено ве покануваме да појдете на гласнаамерика.com. Ви благодарам на вниманието и гледајте ни утре.